Освен возење на мотор, значи, сакам планинарење, значи, некогаш можем уште да влезем, на пример, со стари пријатели у сала, пошто сум ја карате мајстор уште од 90-тите години, така да некогаш и они ме викаа самите, чисто онака. Тоа ми е така активно, зимски период, скијање и тоа. Значи, јас во животот на 16 години четири работи сум направил. На 16, мој прв пат, на 16 години сум се истетовирал, сум се исшатирал, сум се депилирал и сум се качил на мотор. Мислев, не ми нас ќе речеш си изгубил, ама ти не се љутија. Добро, добро, окей. Никогаш не сум водел љубов на мотор. Добро, може, изводливо. Изводливо. Не знам сега, не знам. Има една поза, се вика мрзлива невеста. Зошто? Зошто? Е, многу интересно. Епа, позата е таква. А, добро. Моторџија не може да изгледа у оваа Македонија како човек што изгледал пред 4000 години. Значи, моторџија треба да биде скоцкан, наместен, како што треба и вистина да изгледа. Значи, на око кога ќе го видиш, вистина така, а не како пред 4000 години што изгледале. И што гледате по нашиве улици разни клоунови. Тоа е.